Криванчева, потоа Нацева, Јаковска, Костова, Тодоровска, Моника и Маја Ангеловска. Што туку започна натпреварот, фудбалерките на Кочани се во црвени дресови и тие тргнаа од центарот. Ветерот ќе биде сојузник овој напад на екипата на Кочани или пак ќе им попречи на фрлување на пеналти-кот, удар со глава, сега Скерлеска, бие неуспешно, изблокирано се тоа, Вики Спировска има топка, се обидува да дрибла, не успева и сега топка кон Јаковска. Пропушти тука Смилковска и Јаковска е сега во предност. Да видиме дали ќе биде доволно брза. Удар и водство на екипата на Драгон. Навистина невнимание. Згреши тука Смилковска, истрча во празно, а тогаш Јаковска сама истрча добри 40-ина метри и ја пласираше топката која одвај влезе во небранитиот дел од мрежата на голманот Фроска Костова. Навистина не успеа да прифати Кате Милевска. Тодоровска. Ана Веселинова, дали поминува топка? Вики Спировска. Ќе солира таа, но не може да исолира, покриена е секогаш на време, бавно, тромо игра Спировска. Еве сега шанса за контра. Во шеснаесетникот до удар и гол, 1 спрема 1. Извонреден гол на Анета Георгиевска во втората, третата минута од второто полувреме. Кочанчанки израмнуваат. Згрешија таму во одбраната фудбалерките на Драгон. Станкица Атанасова беше овде на трибините, но не успеавме да дознаеме кои се причините, а сега еве акција преку Маја Арсовска. Односно Маја Ангеловска. Топка кон Андреева на фрлување, Спировска и да видиме 2 спрема 1. Каков кикс во одбраната, Скопјанки по само еден. Акција преку Скерлевска, па сега Петровиќ и Тања Митреска. Митреска. Одлично ја наоѓа Стојановска, оваа на прва, топка кон Анета Георгиева. Дали има кој врата, Вики Спировска следи. Одлично се снајде. Да видиме, одличен шанс. Ова од Вики Спировска е невозможно. Требаше само полека. Кате Милевска удари, 2 спрема 2. Извонреден гол на Кате Милевска. Тоа што не знаеше и не можеше да го направи Вики Спировска, сѐ уште таму седи, се брука, би рекол, на теренот. Извонредно го направи Кате Милевска, одзеде топка и израмнува на 2 спрема 2. Ја следи Јаковска. И слободен удар конечно за Петровиќ. Топка кон Кате Милевска, сега Анета Георгиева, удар. Со три фудбалерки во борба, сѐ уште има во своите нозе топката. Еве извонредна шанса, Кокаловска бие и 3 спрема 2. Кокаловска од 14 метри бие во десниот долен агол на Олгица Арсова, 3 спрема 2. Кочани победува со 3 спрема 2. Одлично проигра во прв момент Кате Милевска, ја бараше Анета Георгиева, фаќа топка Андреевска. Во дол со Кате Милевска, извонредна Кате Милевска. Уште еден аут за екипата на лошо изедратно, ништо не покажува судијата и во овој момент крај екипата на Кочани по втор пат едно по друго го освојува Купот на Македонија во фудбал за жени со победа против Драгон, против лутиот ривал, против екипата која ги заврши сите сметки во првенството. Кочанчанки успеваат да стигнат до победа 3 спрема 2 и да ги залечат, би рекол, раните по она што се случуваше во првенството оваа година. Навистина, немаа тогаш среќа затоа што во Скопје загубија со 4 спрема 2.